Nedomir Mitevski, Fakultet dramskih umetnosti u Skopju, klasa profesora Zoje Zalkovske, govorit će pesmu Petra Bašanskog, Angel od Zborskog. На распадјето од нашите македонски бидувања пијам бело вино. Да не ме спопадна црни мисли. Исправен пред вистината наша македонска му погледа во очите на соузени. Во очите на соузени на човекот од Зборско. Јас сум од Зборско, рече човекот. Од Зборско. Таму, зад онаа измислена, затворена граница, се моите браќа. Тие се таму, зад онаа измислена граница, црна граница, затворена граница, зад онаа егејско-пиринска граница, се моите браќа. Зошто ме одели од нив? Мене, ангелот Зборско, ме одели од моите браќа. Пий го ова вино, човеку. Пий го ова вино и поздрави ги моите браќа. Зад онаа измислена, затворена граница. Затворена само за мене. Само за мене, ангела од Зборско. Пий го ова вино, човеку. Пий го ова вино за мене. Рабо Божи, пий го ова вино за мене, за ангела од Зборско.